Поштовен гледачи, добар ден. Добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Новие летни горештини ги следиме со состојбите во македонското земјоделство. Она што е најактуелно деновиве се преговорите околу откупните цени на пчениците. Што е договорено, што се мерките, кои мерки ќе се преземат, ќе погледнете во нашата емисија, а главната фокус тема на која што посветуваме целосно внимание во денешната емисија беше одбележувањето на светскиот ден на меѓународните задруги. Тоа е ден кога секаде во светот се одбележува задругарството, се одбележува значењето на задругарството, тоа е ден кога се седнува на една маса, се собираат сите представници на задругите на едно место, заедно со државните институции да поразговараат докаде сме дојдени, што треба да се направи во иднина, како да се подобрат состојбите за да заживее уште повеќе задругарството. Факт е дека во изминативе две години проблематични беа дел од законите и неносењето на дел од регулативите и на некој начин имаше мала пауза, стихија околу задругарството. Најавите и новите ветувања од новата власт, од новиот министер се дека задругите им се едни од фокусот на кој што ќе посветат доста внимание. Поразговаравме со нашата најголема членка, представничка асоциација на земјоделските задруги, која што опфаќа како чадор организација многу задруги од Македонија, кои се нивните ставови, нивните видувања, на што се фокусирани, на што работат, така да тие ќе бидат дел од нашата главна тема. Тука се и стручните теми, посветуваме доста важни информации за заштитата, лозарството, воштарството и градинарството во овој период, мора да слушнете советите од стручните лица околу заштитата. Така да бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се агровестите. Владата на последната седница донела одлука со која се направи пренамена во програмата за финансиска подршка во земјоделството за 2024 година, со кој се обезбедуваат 600 милиони денари за дополнителни директни плаќања за земјоделците за растително и сточарско производство кои досега биле неисплатени. По оваа одлука Министерството за земјоделство најави исплата на заостанатите 500 милиони денари субвенции за растително производство од мерката 8, како и 100 милиони денари за помош за подршка на трошоците за набавка на гориво за земјоделската механизација за земјоделските стопанства од мерката 11, според заостанатите обврски по мерки од програмите за финансиска подршка за земјоделството од 2020, 2021, 2022 и 2023 година. Винариите навремено да склучуваат договори за откуп на грозјето, бараат од регионалното здружение Тиквешки лозаро-овоштари. Председателот на здружението Дане Јошев изјави дека според нивните пресметки грозјето од годинашната реколта треба да се откупува по 30 денари за килограм бранец и 25 денари за смедеревката. Тој нагласи дека засега само некои винари склучуваат договори за откуп со лозарите. Некои од нив пристапуваат кон склучување на договори со производителите на грозје, обрзувајќи ги токму од нив да обезбедат заштитни средства, пестициди за заштита на лозовите насади. Лозарите бараат да се пристапи кон регулирање на меѓусебни односи, а доколку е потребно, Министерството за земјоделство да биде еден вид медиатор помеѓу лозарите и винарите. Јошев потсети дека дури и да се дојде до договор помеѓу двете страни за време на откупот на грозјето, надлежните инспекциски органи да бидат постојано на терен, да контролираат дали договорените работи докрај се почитуваат. Министерот за земјоделство Трипуновски додели 56 договори за подршка на локални настани и саеми. Од 2008 година, посветеноста за подршка на локални настани и саеми неверојатно порасна. Она што започна со еден корисник, сега се прошири на 56 одобрени договори, покажувајќи ја различноста и богатството на македонските земјоделски традиции, изјави Трипуновски. Некои од локалните манифестации имаат голем континуитет на одржување, како што се денови на Печанскиот ориз и Македонскиот мед, до иновативните нови саеми, како саемот за автохтони сорти на везенка и наука во функција на развојот. Секој настан ја одразува нашата длабока вкоренета страст за земјоделството и руралниот развој. Се поништуваат постапките за доделување на концесии на ловишта и истите ќе бидат реобјавени. На последната седница на владата се поништија постапките за доделување на концесиите на дивечот и ловиштата во ловните региони Куманово, Кочани, Кавадарци, Гевгелија, Битола, Охрид и Кичево и истите ќе бидат реобјавени согласно новиот закон. Со ова, како што изјави министерот за земјоделство Трипуновски, се става крај на безредието во Македонија. Законите се исти за сите и тие мора да се почитуваат. Во
фокусот изминативе денови е ставен и акцентот е ставен на преговорите околу откупните цени. Дел од мерките што се донесоа, се преговараше и со други мерки, да ги погледнеме кои се најновите информации околу откупните цени и мерките за да се заштитат земјоделците за производители на пченица и на јачмен. Никако да завршат маките на земјоделците околу проблематичниот откуп на пченицата и јачменот. На терен, пченицата се откупува по 10 до 11 денари, а во најдобар случај, некои откупувачи нудат по 12 денари за најквалитетната пченица. Според нив, ова се должи на моменталните берзански цени. Како групација, откупуваме пазарни цени, значи поединечно секој приватен ентитет, значи што има лиценција како проработувач, има истакнати цени, кои цени во моментот, значи во обслужувањето, така и би рекол поголемиот регион, се најголеми, која максимална цена во моментов што е понудена на пазарот по квалитет изнесува негде околу 12 денари. По средбата со мелничарите и земјоделците, новиот министер кој го затекна проблемот уште во своите први работни денови, оставен без многу простор за интервенирање, изјави дека државата ќе откупи 15.000 тони на пченица од домашните производители за потребите на стоковите резерви, наместо од увоз како што тоа се правело досега. Дополнително како мерка која треба да им помогне на земјоделците да почекаат да се подобрат цените на светските берзи е мерката за чување на пченица во силоси на државна сметка. Ние како Министерство во овој момент ќе излеземе со тоа што Агенцијата за стокови резерви ќе набави 15.000 тони пченица, исклучиво од македонско производство, нема да биде тоа дувозен карактер. Вчера на седница на влада беше стопирана одлуката за објавата за набавка, се со цел да се сменат сите правила на игра за да биде македонската пченица таа што ќе биде откупена. Дополнително, она што ќе го продолжиме како мерка за да излеземе во оваа тешка ситуација, да ја продолжиме мерката за стадирање на пченица и јашмен, да го продолжиме рокот, се со цел со сите оние земјоделци кои што ќе не можат и нема да сакаат да предадат пченицата, да им овозможиме да стадираат, кој што државата ќе го покрие тој трошок. Овие предлози според земјоделците не го решаваат проблемот, па најавија мирен протест, кој беше одложен откако најави министерот дека ќе оствари средба за да ги слушне нивните проблеми. По средбата во Пелагонија, министерот изјави дека нема да ги остават земјоделците сами и дека науката веќе изработила производна цена која е околу 14 денари за килограм, на која треба да се пресметка и заработка за земјоделците, и доколку не се оствари оваа цена, државата ќе им помогне тие да не бидат во загуба. По средбата од Националната мрежа за земјоделци објавија дека како земјоделци се огорчени од самоволијето на мелничарите, трговците и останатите субјекти кои на највулгарен начин го злоупотребуваат макотрпниот земјоделски труд и притоа книжат дебели профити на своите конта. Националната земјоделска мрежа посочи дека овој грабеж и самоволие мора да престанат. Тие упати апел до владата и до министерството подитно да ја разгледаат сериозноста и тежината на ситуацијата и со откупните цени и да ги употребат сите законски механизми што им стојат на располагање. До земјоделците апелираа да не го предаваат житото по овие мизерни цени. Сите прогнози навестуваат дека на светско ниво има намалување од 50% на приносите, поради што за неколку месеци од сега се очекува рапидно покачување на цената на житариците. Со одлука на влада донесена е мерка за бесплатно складирање на житариците во силоси и пожелно е производителите да искористат оваа мерка. За Националната земјоделска мрежа секоја откупна цена под 20 денари води кон директна загуба за земјоделците. Од таму, уште еднаш укажа дека според законот пченицата е стратешка култура и таа не може да се откупува по берзански цени. Толку заради овој факт, според нив се изработува производната цена како основа за да се одреди реалната откупна цена, за да обстане производството на лепно жито во земјава и да се намали увозната зависност. Годишно во земјава се произведуваат околу 250.000 тони на пченица, а потребите се над 370.000 тони, кои најчесто се надополнуваат од увоз од соседна Србија. Блокот посветен на стручните теми е фокус на превентивната заштита и во лозарството, но во овоштарството и градинарството.
Главната тема за денешната емисија ни се задругите. Во Струмица минатата недела беше одбележан светскиот ден на задругарството, кои се пораките кои што се упати од таму, кое е значењето на задругарството, докаде сме дојдени, зошто имаме благ застој во задругарството. Разговараме со представници од Македонската асоциација на земеделски задруги, кои што се главни представници на речиси сите задруги во Македонија и кои што ги следат состојбите и активно разговараат, преговараат со министерството, со надлежните како да се поправат делот со состојбите и кои се нивните визии како натаму да се проширува и да се унапредува за задругарството. Неодамна беше прославен светскиот ден на задругите, ден кој што во светот многу значи, кај нас некако некако по слабо дојде ефектот од задругите. Еве вие сте меѓу почетоците, меѓу првите задруги, меѓу првите форми на здружување во задругарството учествувавте, долги години сте во овој процес. Една ваша оценка досега како тече здружувањето во Македонија, дали се чувствува некое опаѓање, пат на интересот, што треба да се направи за да се врати задругарството на ниво кое што треба да биде? Значи вака, Игоре, пред се добро дојде во канцеларијата на Македонска асоциација на земеделски задруги, кои сме ние чест вие како бразди да бидете овде и да му дадеме еден мал публицитет на денот на задругарство кој беше минатата сабота, по-точно секогаш првиот викенд од јули месец се одбележува светскиот ден на задругите. Секаде во светот. Секаде во светот. Треба да е ден кога ќе се соберете сите и кога ќе седнете на маса да разговарате докај сме, што сме и како понатаму. Значи, тоа беше и целта на нас. Значи, поточно од 2012 кога се направи Македонска асоциација на земеделски задруги, ние континуирано си го одбележуваме ден на задругарство. Како Македонска асоциација на земеделски задруги, секогаш повикуваме представник од Министерството за земјоделие, дали министер, заверик министер, без разлика кој е лице ќе дојде од Министерство, ние ги ставаме на една маса нашите проблеми. Правиме форум тој ден и дискутираме општо само за задругите. Во кој, во какви проблеми дошол, како е законот, на кој начин е донесен законот, дали има проблеми со законот, сето тоа го истакнува пред државните институции, за да можеме во иднина, за наредна година, овие проблеми кои се соочуваме, сме се соочували до сега, да можеме да ги исправиме до наредната година. Што беа фокусот оваа година? Што па, на се осврнавте најмногу? Најмногу ние се задржавме околу мерката 131. Значи, минатите две години, законот кој стапи на сила за задругарството, закон за задругарство, ние во Министерството за земјоделие го изгубивме кребелитетот. Оне кој што го имавме, нели имавме закон за задруги, за земјоделски задруги, и со новиот предлог закон, кој пред две години помина, ние одееме како задруги во Министерство за економија. На нас не е чадор организација, сега Министерство за економија. А ние сме земјоделци. За жал. Како во расчекор ве оставија? Сега, до душа... Ни таму, ни ваму. Па, никаде не сме. До душа Министерство за економија вика, да, вие сте под капата на Министерство за земјоделие, ама се водите кај нас како во мали и средни предпријатија. А никаде немаме некои поволности каде што пред тоа ги имавме во Министерство за земјоделие. Е, унад за две години испаѓа оној закон за мерка 131, за жал на сред оглас се укинува. Зошто? Затоа што законот за рурален развој, кој што е поминен, Закон за земјоделие и руен развој, кој што е поминан преко собрание, внатре не е офатено за другарството. Сега, треба Министерство за земјоделие да даде предлог до собрание, за да помине и оваа ситуација.
значи да поминат задругите кои ќе влезат во законот за земјоделие и руен развој и да може да профункционира мерка 139. Добро. Побаравте како предлог да се вратите под Министерството за земјоделство или таа е завршена работа? Што се сега значи, информациите? Значи, ние веќе 2 години бараме. За жал, до сега, не знам дали се преземалени активности, ни рекоа дек се преземали активности, па во собрание било закочено. Значи, ние не сме законодавен дом, да знаеме точно так, како е. Но еве, сега со промена на власта... Е, сега со промена на власта се надеваме ние како Македонска асоциација на земјоделски задруги ќе претискаме до министерството, до министерот за овој предлог, оваа ситуација да дојде до површина за да некаде со новиот ребаланс на буџет на Министерството за земјоделие се надеваме дека октомври или ноември да извадеме мерка 131 да биде функционална. Е, можеби ќе биде макотрпно работење. Еве сега ќе направиме некоја комисија каде што ќе најдат дек се слабосте, кои се слабосте до усовршување на мерка 131, па да го дадеме до Министерството за земјоделие, каде што Министерството за земјоделие ќе го достава до овие пртениците да помине во собрание и кој ќе излезе во службен весник, ние да можеме да ја користиме мерка 131. Таа е мерка за помош на задругите. Тоа е нешто што беше иницијална каписла за многу задруги да се формираат. Точно, точно, точно. За жал, за жал. Изминатите 7 години. Значи само 2018 имаше некаде околу 8 милиона денара за задругите. И од 2018 до ден денеска има 6 милиона. Од тие 6 милиона 4 искористени, 200 заради не може мерка 131 да помине и на крајте е многу смешно. 8 и 4 12 милиона денара. 12 милиона денара е смешна пара за да можеме да го оживееме за другарството. Поентата е да го да ги заинтересираме луѓето да се здружуваат. Да имат мотив, да имат интерес. Да. Значи вака, еве еден прост пример. Значи ние како Македонска асоциација на земјоделски задруги кои бевме формирани од 2012 па се до некаде 2018 година не бевме интересни во општеството. Не се вртеше пари, немаше проекти, немаше тоа, немаше друго. Од 2018 кога почнаа да има донации, пари таму вам, почнаваме во општеството да бидеме интересни како Македонска асоциација да бидеме во Министерство на маса со преговорање. Значи, тоа е суштината. Ако за другарство Министерство не го помага, значи, да не му... Значи, ние сме сега во, на некој начин во некој инкубатор. За да излеземе од инкубатор, ни треба некој да не помогне со кислород, со, нели, да не зборам понатаму. Да излеземе од инкубатор, да почнеме сами да живеем, да обстанаме да живеем. Може би, ќе се направат 100, 200, 300 задруги. Ама тие 100, 200, 300, јас се надевам 50% да останат живи и да почнат да функционират, знаоти во Македонија за другарството ќе биде број еден конкурентно и на пазаро. Кога? Ќе може само да може да се наваѓа пласман европските држави, да може само да се прават договорно производство. Значи, тоа е целта на другарството. Може би некаде ќе склучува договор за преработувачка капацитет. Само, сето тоа само може да се организира. А сега на некој начин сме во ситуација каде што сме оставани ни на мајка, ни на макија. Сега имам чувство и тие членови што се позадругите се водат само како на хартија, па секој сам со своето производство, па секој сам лута, некако неорганизирано. Дојдовме до еден парадокс да поише странци ни донираат донации и помош за другите, него државата што помага. Па еве еден показател во Македонската асоциација на земјоделски задруги изминатата година, значи некад околу 260 000 евра има дадено грант директно кај задругите. И тоа е директна помош во опрема, што им треба. Точно. Нешто што треба да го прави државата, да го види како се прави. Па пример ти кажу, тоа што го спомнате, самите странци ни дават на задругите, а нашата мајка, мислам, збораме за Министерство за земјоделие, не остава на цедило, каде што не знаеме ние кај сме. 2 години. Дали бласаме во Блатово или одаме
по полски пат, каде што има на некој начин рентабилност или гледаш да излезеш на површина. Одите, шетате, се дружите, соработувате со други задруги во регионот, да не збориме во светот подалеку. Споредбата, до каде отидоа во регионот со задругарството? Значи, еве, една Србија, да ти кажу. Една Србија. Е, беше позади нас 2014-2015, беше позади нас. Го препишаа истиот закон, со 90% повртак. Значи, Србија. Беше, да. Значи, Србија дава по 100 до 150 милиона евра директни на инвестиција, само ако сакаш ти да направи задруга. Он ти инвестира во капацитете, во хладначе, во... Да не зборам, значи, кој во кој домен е. Значи, инвестират само за да обстанат како сдружени. Кои ќе бидат сдружени, подлесно се ида на пазар. Војводина. Па Хрватска да не зборам. Значи, ние соработуваме со Војводина, со Хрватска, со Босна и Херцеговина, со Словенија, соработуваме, соработуваме со Бугарија, имаме и со Грција, соработуваме како Македонска асоциација на земјоделски заедници, со оние ние се партнери таму како чадор организации и соработуваме и ги гледаме како функционира, како самата држава на ним ни воспостава. Ние можеби имавме мал дел од словенскиот модел и го преточивме. Го адаптиравме за наши услови. Точно, за нас. Со 90% повртак да. На само 10%. Зашто нас не требаше многу јак стимул за почеток. Да, 10% да има само ние, кои тие 10% ќе си ги ценем. Е, сега, ние станиравме, ние зедовме една или два пти механизација, на основа по задруги. И толку. И толку. Тук, ви имавте на хартија проект за изградба на откупен центар. Тој така остат. Значи, тоа ни беше од земјоделската задруга Вегефреш, ни беше тоа донација од ЕУ, 84.000 евра и плюс ние 30% кофинансирање, значи негде околу 117.000 евра. Имаме, имавме земано земјиште 2,5 хектара, каде што таму кај на договорот пише за урок, за 10 години треба да изградите капацитет за постбербени активности. Све е прецизирано. И оранжерија за растно производство. Така, што ќе биде за другар. За другар. Ние најдовме пари, направивме проект, направивме градежен проект, направивме се, и кога дојде време да ние градеме, самата институција во државата вика не. Нема на тоа земјиште дозвола. Кај ќе бевте сега А во Министерството за земјоделие ти дават нели, на, да. За земјоделско земјиште да градеш, која е за потреба на собствената производ. Е сега, со 2019, па се до ден денеска, на место да одеш напред, на место да се развиваш повеќе, ова е еден просечен пример каде што државата за другарство не го рачунаше. Сега ќе се бореме. Мада малку по-селски кажно, абе ќе се бореме ако треба до последните сили, мораме да го профункционираме за другарство. Може би, сега сме вратени уназад, арнома плюс уше 10% кој таму кај што застанавам. Бро малку да дадам изчекор во ова мала земја, може би веќе и земјоделци нема. Арнома, ако може некој млад да се одлучи во земјоделие и да функционира во земјоделие, барам да се одлучи право и во задругарството. Да. Каде што... Ке има и за него сигурност, ке значи тоа многу. Па... Полесно е да влезе у задруга, него ли сам па оставен... Па тоа ми е зборот, каде што задругарство ке направа ситуација да биде он сигурен за тоа што го работе, от ке му биде и на крај ти продадам. Нема да луте, па шо да сада, како да са... Значи, тие са модели, кај што може да профункционират, многу лесно, ама бро малко од малко да направаме некоја... Ние сега имаме рамка закон за задруги, ама таа е обшт закон за задруги. Обшт. Таму има и таксиста, и молере. Значи, се е уфатено. Си треба подзаконски акти. Подзаконските акти. Каде што, ќе влезеш во закон за земјоделие и руен развој, каде што таму ќе влезеш
и со тие правилници треба да играме и ние. Не да бидеме на некој начин оставани на поднебието, па и град, и ветер, се живо се, дело да дува по тебе. Со време ово више да... Мораме да смогнеме сили за да профункционира за другарството. Може би функционира на некој начин, ама не е задоволително. Само сусима за крај, влева ли надеж последните изјави и во програмата на новата влада се вметнати дека за другарството е едно од целите, влеваат ли надеж дека ќе имате грб барем во институции? Доста пат сум ги слушал министрот Трипуновски, сум го слушал и Драги Димитриевски, професорот земјоделска факултет. Они, гледам се, залагат земјоделските задруги да почне да профункционира. Значи, може би, во една неформална разговор, ајде да не откривам цифри, се на добра и перспективна иднина го чекат за другарството. Го чекат за другарството. Арнома, во, само да и тоа да го кажу, дека мораме да размислуваме во иднина мерка 131 да не биде само за механизација. Така, значи, мораме да бидеме. Ако некој сака... По-сеопфатна да биде. Да, по-зберовен активности да града некаде нешто. Да града оранжери, да значи нови насади, значи сето тоа да уфаќе и нешто што ќе потекне како идеот за другите, што им треба на нив, они да даваат предлози. Да бидеме уфатени во секој сектор, е па сега за наредните 4-5 милиона, 4-5 години ако не извадиме, ако не извлече за другарство од Министерството за земјоделие 4-5 милиона евра минимум. Значи, и тоа, ако е минимум тоа, и тоа не е доволно. Ние ќе бараме повеќе, за да може да го живееме за другарство. Македонската асоциација на земјоделски задруги, основана во 2012 година, на иницијатива на 12 земјоделски задруги, се со една цел да се создаде чадар организација која ќе ги застапува интересите на земјоделските задруги и истовремено ќе ги заштитува нивните права, а исто така и ќе ја консолидира работата на земјоделските задруги со цел да се постигнат нивните индивидуални и заеднички права и да се промовира секако задружното движење и идеја во државата. Веќе во 2013 година МАЗЗ доби статус на социоекономски партнер на владата и беше призната како репрезентативен актер за застапување на интересите на земјоделските задруги пред Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во својата досегашна работа, МАЗЗ има имплементирано активности, пред се насочени кон подобрување на законската рамка на земјоделските задруги, како и промовирање на поддршката на работата на земјоделските задруги. Една од најпознатите, да речам, и најредовни активности на асоциацијата е прославата на Меѓународниот ден на задруги, кој се слави паралелно секоја година широм светот. Така беше и оваа година. На 6 јули, минатата сабота, во Струмица го одбележавме 102-от поред Меѓународен ден на задруги. Импресивно. Така е. Кој што МАЗЗ има долга традиција на прославување и одбележување, односно веќе 12-та година поред го одбележува во соработка и со поддршка на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Започнавте на иницијатива, спомнавте на иницијатива на 12 задруги. Годините што помина, што покажа, дали се покажа интерес, други задруги, колку има до сега, како е сега интересот, еве, слушнавме дека има одредени проблеми законски, што покажува пулсот кај вас, дали има интерес, дали се распрашуваат за отварање на нови задруги? Годините поминати позади нас покажуваат дека има зголемен интерес за формирање и регистрирање на нови земјоделски задруги. Во државата интересот е голем, ние МАЗА за моментот број 25 земјоделски задруги од различни плански региони во државата и од различни земјоделски сектори. Со предходниот закон за земјоделски задруги имавме ограничувања, постоја задруги од мал обем, така е, да. до 10, од 10 нагоре и од 20 нагоре, стига со новиот закон на општ закон за задруги и нема таков лимит, односно иницијално треба да има 5 земјоделски стопанства здружени за заедничка економска дејност и со тоа може да биде задругата функционална. МАЗ како организација која што е чадор организација за сите задруги, што работите сега еве? Што е она што е најактуелно, на што сте фокусирани? МАЗ за сите своји активности
ги насочува кон континуирана едукација, информација и подршка на своето членство на земјоделските задруги, членки на асоциацијата, се со цел јакнење на нивните капацитети и ресурси кои што на крајот на денот би придонеле за зголемена и подобрена одржливост, конкурентност и профитабилност. Во таа насока би сакала само да споменам еден тековен проект кој што МАЗА за моментот го реализира заедно со Сдружение за бизнеси и консултанти Креација, е финансирано од Европската Унија со назив Конкурентни земјоделски задруги во висина од 500.000 евра, од кои 260.000 евра се наменети за подгрантнови шеми за земјоделски задруги од таргетираните региони. Целта на овој проект, како што спомнав предходно, конкурентни земјоделски задруги, е да се подобри конкурентноста на земјоделските задруги и живеењето во руралните области преку прилагодени советодавни подгрантнови шеми за повисок производствен капацитет, зголемен удел на пазарот и полесен пристап до финансии. Самите активности во проектот се специјално дизајнирани да резултираат пред се за развој и промовирање на модел за соработка помеѓу земјоделците за воспоставување, односно зголемување на членството внатре во земјоделските задруги, конкретно во тие неколку региони, односно североисточниот, полошкиот, југозападниот регион и областа во Преспа. Дополнително зголемување на производствени капацитети и пазарно присуство на земјоделските задруги со етикети за квалитет, географска ознака и нивните производи. А како додадена вредност на сите активности во проектот е подобрување на менеджментот на самите земјоделски задруги и земјоделците за полесен пристап до финансии и програми за поддршка. По-конкретно, ние на терен сме забележале задруги кај што сами членови ни кажуваат, проблем ни е работна сила, добро што сме во задруга, па си купивме заедно берачка, такви некои конкретни работи добиваат, што многу им значат на нив на терен. Подршката од Европската Унија е повеќе од потребна. Земјоделските задруги со овие средства не само што ја зголемуваат собствената конкурентност, рентабилност, квалитетот на своите производи, значи допринесуваат за подобар квалитет и животен стандард и на самите членки во задругата, односно добиваат едно повисоко ниво на работење во нивните задруги, модернизација на целокупниот процес на нивно работење и на крајот на денот профитабилноста секако дека на своите фарми, на своите производства. Тука дека е крајот на денешната емисија, но не и крајот на нашите емисии, ние се гледаме повторно само за 7 дена. До тогаш имајте пријатно неделно попладне.